Почитувани слушатели, денес разговорите водиме со Ѓорѓи Христов, македонец од Благоевград, 85 годишен активист, долгогодишен борец за македонските човекови права на македонците во Бугарија, односно во Пиринска Македонија, па и другите градови. Повод за да го поканиме на македонската радиопрограма е прославата на 100 годишнината од убиството на пиринскиот цар Јане Сандански. Ѓорѓи, добро утро. Добро утро, Ицо. Еве, како што реков јас, ние ве побаравме вие да ни објасните, да ни кажете нешто повеќе за активностите на етничките македонци во Бугарија, които не се признати од бугарската власт како етнички македонци. Еве, на 19. април вие во Мелник организирате голема прослава 100 години од убиството на пиринскиот цар Јане Сандански. Кажи ни збор два повеќе за тоа. Ние така имахме така со председателството и Централниот совет наскоро имаме збор на разговор и направиме програма по случай 100 години от убийство на македонския революционер Јане Сандански. И така поканихме доста наши приятели и от Земежито, и от Преспа и Судака в Бълзодамо. И други от исто така, като организатори на този собер сме ние като Омо Един Пирин, партията Омо Един Пирин. Исто така и от движението, македонско движение во Канада и во Австралија, кои ти е учесуват като организатори за на тоа собер. Така мислиме дека има доста луѓе по овој повод и всеки биде така како што треба да биде. Така, ние прочитавме дека Комитетот за човекови права од Мелбурн и од Канада, односно Австралија, ја помогна ова, ги подкренаја финансиските средства за помагање на македонското движење во Бугарија и во Грција, во поробените делови. Ицо, јас по овој повод сакам да кажа, да искажа мојата голема благодарност на тие наши македонски патриоти во Канада и во Австралија, дека разбират што това што го правиме ние, гират нашата така улога, нашата мисија која вършиме тук во Пиринския дел на Македонија и така и во Грција на егејските македонци, кои исто така и на них помагат. Нека биде живи и здрави и така само заеднички со свръсти така своји бидувања по прашањето на македонската национална кауза до крај може да имаме позитивни резултати. Кажи ни, Ѓорѓи, што организирате за прославата? Кој ќе настапи, кој ќе бидат говорители, кој ќе учествува таму? Еми, ние сега сме поканили, како што ти казах, преди малку. И от Македонија, наши пријатели, и от там, Индужито, и други така. Ми се надеваме дека ќе дојдат дури даже така на уверија дека ќе бидат на тоа собор. И ќе имаме такава програма, ќе има збор, ќе зборуват наши луѓе, с който исто така ќе излезе да зборува за делото на Гоце Панан на Јане Сандански. И со така и горе на Роженскиот манастир, таму исто така че имаме
така ти имаш бор, значит, македонец от град Шумен. Така, нека се така, имаме програма добра и мислим дека както всекогаш ти биде реализирана както што трябва. Дали е најавено доаѓање од политичари од Република Македонија? За сега нема, никој не е ништо казал, ние правиме покана. Не знам дали ќе дојде този во Софија нашиот амбасадор индијски, да се надееме дека ќе дојде тој, знам ли. За сега не е ништо така ветено. Знаеш ли која е причината што политичарите на Македонија и амбасадорите не доаѓаат со исклучок на Абдурахмен Алити, кој еднаш дојде на гробот на Јане Сандански? Зошто е тоа така, Ѓорѓи? Ви сега, Исо, на вистина, тој беше дека вопрос на него, тој умре, но тој беше многу активен и многу така со нас пријателски зборуваше и кажуваше, советуваше како да водиме борбата тука ние, макар и албанец на мене, и тоа ми направи на мене многу силен печаток, да кажа, тие таа негова така дејност и наш относи към нас. За жал, доста одамна веќе не доаѓат така од София нашите тамо амбасадори на ове те собери шути правиме ни по случаи на Јане Сандански. Не знам која е причината, што зашто не доаѓат, не знам, мога да ти кажам. Но најверојатно има некакви сериозни така причини за тоа што правят. Па причините треба да ги знаете вие. Бугарија не признава македонски народ, Бугарија не признава македонско малцинство, Бугарија не признава македонски јазик. Така, сега имаме така, имаме една такава точка на на највисока точка, така на ставови веќе меѓу Македонија и Бугарија, да има правят напори да може да направят някакъв договор меѓу Македонија и Бугарија, за да бидат односите така пријателски и има и соживот. Мислам дека нашите македонци правят така поведение по однос така. Не знам докъде ти дойдат работите. Има и позитивни работи, така, позитивна дейност и меѓу разговорите на владата на Република Македонија и на Бугарија. Да се надееме дека има нещо добро. Ние по овој повод за односите меѓу Македонија и Бугарија и по-точно за подписване на договор за добросъседство, ние преди некој месец направихме декларација која ја се публикува во вестникот Народна воля. Зашто ние мислиме така, се што се прави е да биде на реципрочна основа. Значи, има ги, има на. Нема ги финарно не умрат. Но само така може да се очекуват и двата народа, и български и македонски народ, може да бидат така уверени, дека само при такви ставови може да се очекува истинско пријателство меѓу двете земји. Значи, вие барате реципроцитет. Она што... Абсолютно, да, абсолютно. Безусловно. Безусловен реципроцитет, како Македонија што да, признава? Значи, има ги българи, има македонци. Треба да не признаат дека ние тука во Бугарија сме, има македонци, има македонско мнозинство. Како ние што ги признаеме таму дека има и българи во Македонија?
Барате македонски јазик исто? Исто, да, па го сме декларирали неколку пати и оставаме на таа позиција. Кажи ми, Ѓорѓи, неодамна вие имавте проблеми и со регистрирањето на политичката партија, бевте и во Страсбург повторно. Судот ја одлуче во ваша корист, меѓутоа Бугарија како членка на Европската унија не превзема ништо, туку уште повеќе напаѓа дека во Бугарија нема македонци. Да, има, да, така е како казуваште, но мислам дека сега во тоа момент, тоа исторически момент сега, кој се наоѓаме, меѓу односите меѓу Македонија и Бугарија и започнатите преговори за подписване на договор меѓу двете земји, има малку така затишје, има малку така пауза, нали? И да видиме докъде ќе одат работите. Дека се намери някой най-разумен, най-добър начин за да наистина да се добие това, което сакат нашите македонци, които живеят в България, Ѓорѓи, зошто вие отворено не го поканите премиерот Никола Груевски, председателот Ѓорѓи Иванов, министерот за надворешни работи Никола Поповски? Зошто не ги поканите да дојдат да ве посетат вас? Зашто мислиме дека нема да дојдат? Не би може да стане таа работа. Така е. Ма едно е вие да мислите, друго е да ги поканите. Зошто не ги поканите? Ами, имало уште време, јас мога да тази идеја да ми кажувате вие да кажам на нашето руководство на видиме што да направиме по ова прашен, дето вие кажувате. Па кога во Македонија можеше Али Ахмети да го покани Бериша, премиерот на Албанија, и Тачи, премиерот на Косово, зошто вие не можете да го поканите премиерот на Македонија? На вистина сте прави, да, може да направиме. Јас не знам да казувам за подлеги работи, по-сериозни работи, кој мислам дека не треба сега да има јавност за них, но ще помислиме да видиме за това, дето му кажуваште, дето ни предаваш ова поканата и поканаме да видят и да писат нема. Защо се разбира, това е 100 години от юбилей, 100 години от убийство на този виден македонски революционер, легендарен, Яне Сандански. И редното е тие спонтанно това да си го створят да дойдат тук на со задоволство. Но да, ще зборувам со нашите люди да видиме што да направим да запокара да дойдат. Кога станува збор за Јане Сандански, контрадикторна е работата со Тодор Александров. Како вие во Пиринска Македонија, македонците, го гледате Тодор Александров и неговото дело во Пиринскиот дел на Македонија, па и на другите места? Ами, треба ти кажа отворено дека ни за Тодор Александров име доста негативни така ставови. Негативни се вашите ставови за Тодор Александров, така? Да, негативни се нашите ставови. А што правил тој во Пиринскиот дел на Македонија? Ами, има и версии некои дека има и тој учесово убийството на Бурина Јане. Не знам доколку тоа обистина, но има и така версија. Учествувал во убиството на Јане Сандански. На Јане Сандански, да. А населението како го знае него, како го памти? Го знае како позитивна личност на Македонија? Нема, авторитет нема тој кај нас, тук на македонците, луѓето кои живееме тук во Пирински на Македонија, дури и пуча така Бугарија. Тој повеќе го лансират тези
върху висите по лицето на, на Каракачан, там на, на българската ВМРО. Значи, Тодор Александров повече е со Красимир Каракачанов, така? Да, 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 и най-вече Ванче Михайлов. Второ, тоа е многу важно да го кажете вие, бидејќи вие сте еве сега во подминати години, 85 години, ми кажавте дека не бевте и, и, и добри со здравјето пред некоја недела. Сепак, уште сте активни. Ама треба да бидеме, нали, ако не, не мог за сега, поне така, да, улога, јас така, на много години, аз знам, че вече 20-те години го издавам вестник от тук в Благоевград. Това съм не са малко години, 20-те години. Така, дека аз моя живот е така, без без вестник от няма смисла. Вие 24 години го издавате Народна воља. Имавте, имате ли некои искуства кога полицијата ве затвораше или ве гонеше бугарската полиција? Да, имахме тега периоди, имаше, имаше, да, имаше тега периоди, и минахме не, ние. Имах, како знаеш, аз и по-рано ти казах, дека имах и явно ми каза дека ти ми правят атентат, ме запрошуваха, продължуваха доста време така да се яко по, по, по телефона се закане за убийство и дома и исто така и неколко пати, както знаеш, беше куприскуван, но вече това е минато, за сега нямаме такви проблеми. Добро, Ѓорѓи, на крајот да те прашам, сега јас и ти зборуваме на македонски јазик или ти зборуваш на бугарски јазик, а јас на македонски? Ами не знам, ја се, се пак, јас така на, се гирам да зборувам на македонски, ся, доколку некои, како разбират, не знам таа работа, това се е ниен проблем. Те прашав за ова затоа што кога бев сега во Македонија, вие знаете, бевте на македонската телевизија и кога вие зборувавте како уредник на Народна воља и активист, наместо да ве пуштат да зборувате како ние сега што зборуваме, имаше одозвола на твојот говор, на твоето зборување, превод на македонски јазик. Тоа многу мене ме иритираше, многу ме изнервира и, и дури јавно реагирав. Кажав дека човекот е наш активист, брат од Благоевград, што зборува ист диалект како Струмичани, како Делчево, како другите блиски градови тука што се до Пиринска Македонија. Да, тоа дека го кажуваше, вистина, јас кога отида во Делчево, и берули другите тука, тука тоа е крај, кај до Благоевград, се разбираме одлично со луѓето. И тие изобто не може да, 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 да познаат дека јас сум од Благоевград, а тие се од Делчево до Благоевград. А зошто ви прават? А, не знам, тука, те дојдоха тука во Благоевград и во клубот тука наше на, на партијата, направија се едно интервју, а това да ти ми укажате дека се правили, па не го знам се за пърт, па го слушам от тебе. Да, и аз ве гледав на телевизија, во македонската национална телевизија на МТВ, ве гледав и вие зборувавте одлично македонски, од оздола пишуваше превод пак на македонски јазик. Тоа многу ми беше мене контрадикторно. Има и така и по Македонија кои така правят такви недостойни постапки, кои не требат и такива люди да, да, не, да немат само место, къде што са сега. И това треба да е, това е работа вече на тези институции, кои не са прели на работа там, към ние. Добро, Ѓорѓи, уште ова прашање да ве прашам. Дали ќе имате музички групи или пејачи од Република Македонија за
на 19 април за 100 годишнината от смъртта на Яне Сандански. Да. Има, ке дурят ни там отида наша луѓе да, на место да разговарят там и е вечено да ке дурят. Значи покрај македонците од Преспа, од Голо Брдо и од Егејскиот дел на Македонија, ќе има и гости и од Република Македонија. Да, ќе има, да, така. Воне така, дека да ги туда. Добро, јас на крајот ви пожелувам многу среќа, здравје и да продолжите уште многу години да бидите уредник на вестникот Народна волја во Бугарија, кој е трн во окото на бугарските власти, а вие пак и на постари години ве мачат, ве измачени сте, ве малтретираат и така натаму. Благодарам многу, Ичо, за тоа, което ми давате. Аз исто така ти на тебе посоквам да биде жив и здрав и до те години така и за видене да правиме така интервюто, за да даваме информация за нашата работа во Плиски дел на Македонија. Добро, ви благодарам, Ѓорѓи, и до слушање. Да се надеваме за следните прослави, дека ќе бидиме и ние присутни од Австралија. Да. Се надевам да дојдете и ќе ви бидеме многу благодарни, ако наистина имате можност да дојдете. Се најубо јучо и пријатен и радостен ден. Пријатно и до слушање. Да. Yeah, no.